Важни се и убави овие средби, затоа што ние во училиште учиме сега, конкретно во четврто оделение, за парламентот, за пратениците, за собранието и баш и дечињата имаа желба да ги видат пратениците, да поразговараат, еве да видат на кој начин функционира тоа, нешто може ќе имаат можност да ги прашаат, да им кажат и така. Значи, имаат голема важност овие средби. Вакви средби да се организираат почесто, со дечиња, со граѓани, со, еве, сите претставници од институциите, секој ќе може и да постави прашање и да добие одговор и мислам дека тоа е доволно. Овој чин што го направи НДА е еден голем захват кој што треба да се следи во иднина и понатаму, бидејќи до сега ни беа ускратени можностите да граѓаните имаат директен контакт со избраниците парламентарни, кои што, еве, на некој начин сега тука се присутни, и да имаат непосреден директен контакт со нив, за да можат да си пренесат свои мислења, ставови, препораки и некои други иницијативи.